Голем сенароден протест во моментов се случува пред владата на Република Македонија. Таму е нашиот репортер Ланчо. Ланчо, дали се слушаме? Да, така е, студио, се слушаме. Тука сме позади владата на Република Македонија, кај што се случува еден од поголемите сенародни протести. Луѓето се тука собрани за да кажат дека ставот не го даваат. Така да, има, еве, ќе прашаме некој од протестантите. Добар ден. Добар ден. Зошто сте овде? Абе, оти бе, човек, вакви прашања, бе. Ви, до кога Македонецот ќе ја вие кичмата? До кога? Ви, стано е се што имаме и ставо е се што имаме ние, не ја даваме Македонија. Тоа е, тоа имаме. Благодарам. Госпоѓо, може, еве и госпоѓата да прашаме, зошто сте овде, госпоѓо? Затоа што овој капитулантски договор со Грција, ако се потпиши, значи крај на ставот, а ние ставот не го да. Од режија ми јавуваа дека Ланчо се обидува да стапи во контакт со еден од лидерите на протестот. Ланчо? Моето прашање, дали имате став за референдумот? Се разбира дека имаме став и нашиот став околу ставот, ние сме го кажале во повеќе наврати во врска со ставот. И сега јавно ќе ви го кажам ставот. Ајде. Тоа е исто како што Нилс Бор во 1912 година ги ја поставил квантната теорија, која што гласи дека електроните, кога се движат по својата електронска орбита, ниту примаат, ниту оддаваат енергија. Тие примаат, односно оддаваат енергија, само кога поминуваат од едно енергетско ниво во друго и обратно. Дали сум јасен? Ај, ако може уште еднашка малце поубаво да. Видете, ние ставот не сме го смениле. Она што ќе го кажам ја е закон. Имено, секое тело потопено во течност губи привидно од својата тежина за онолку колку што изнесува волуменот на истиснатата течност. Значи, ова што ви го кажувам ви е закон, Архимедов закон. И ако ова не ви е јасно и на сите, јас онда навистина не знам што повеќе. Благодарам. Ви благодарам. Ете, драги гледачи, тоа, значи, We gonna die for the attitude. Тука. Ете, драги гледачи, тоа е ставот за референдумот. Студио?